последниот еден на ОДВА телевизија. Ни силниот дош и студеното време не беа пречка за верниците да пливаат по светиот крст. Цветан Мицковски најсреќен во Охрид, во Струга пак Никола Јанковски. Црвениот крст имаше над 20 интервенции, дели секотини, дел поради хипотермија. Фуере и Бакрачевски разговараа за поголема соработка околу промоцијата на туристичките капацитети на Охрид. Джон Ралстон Сол, добитник на деветтата светска награда за хуманизам. Гледајте не, започнуваме по најавите. Цветан Мицковски најсреќен во Охрид, а во Струга Никола Јанковски. Джон Ралстон Сол, добитник на светската награда за хуманизам. Чудо на реката Јордан. На жезолот кај патриархот Теофил слета бел гулаб. Триесет и три годишниот Цветан Мицковски од Белчишта е годинешниот фаќач на светиот крст. После 20 години ми се оствари желбата да го фатам крстот. Чувството е прекрасно, а очекувам само здравје и убавина, рече Мицковски. Годинешните кумови велат дека била голема честа да се биде дел од оваа манифестација. Одбележан големиот празник Богојавление водици. Неколку илјади скокачи и годинава се фрлаа по крстот во осветените води на Охридското езеро. За прв пат годинава крстот го фати 33-годишниот Цветан Мицковски од Белчишта. Почнувајќи од 1996 година, секоја година скокам за водици по крстот. Само еднаш не можев, а годинава прв пат го фаќам. Животна желба ми беше да го фатам крстот и чувството е прекрасно, додава Мицковски. Секој година имав предчувствуваме, еве годинава близко бев, не го фатив тоаш на прва, урошкав и случајно се најде меѓу нозе и гледам крст. Очекувам само здравје и убавина, додава Мицковски. Годинешните кумови вела дека била голема честа да се биде кумови на ваква манифестација. Човекот кој 20 години наназад скока по крстот, годинава имаше среќа да го фати. Драго ми е што како кум имав можност со своето присуство да дадам придонес на оваа манифестација. Како и секоја година, и оваа фаќачот ќе добие традиционален крст со посвета на сребрената плоча, рече Желко Јоксимович, еден од годинешните кумови. Добиќе крст на поклон како и свак. Фаќачот на крстот, како и секоја година, ќе добие крст. Оваа година од нас двајца овогодинешни кумови. Крстот е многу убав и има многу убава посвета. Ќе добие уште некои работи од организаторите. Со годинешниот фаќач на крстот докажавме дека манифестацијата не е местена, изјави кумот Зоран Милески. За прв пат во Охрид го фаќа крстот човек кој што не е од Варош. Зашто секоја година манифестацијата ја местеле, не ја местеле, али оваа година испадна дека фактички никоја година уназад не била местена. Им честитам на фаќачот на крстот и на неговото семејство, додаде Милески. Инаку фаќачот на крстот со својата фамилија беше пречекан од градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски, кумовите како и од членовите на Сдруженијето Богојавление во ресторанот Света Софија. Поворките со скокачите и годинава започнаа од црквите Свети Никола Геракомија, Света Богородица Каменско и Свети Ѓоргија, каде по Светата архиерејска Василева литургија, откако запалија свеќи за здравје, се упатија кон Охридското пристаниште. Денеска по повод големиот празник Богојавление водици беа осветени водите на реката Црн Дрим. Среќата да исплива најбрзо и да го фати светиот крст меѓу останатите ја имаше Никола Јанковски од Струга. И покрај дождот кој непрестајно паѓаше, стружани се собраа во голем број да го прослават фаќањето на светиот крст, а ниските температури не ги уплашија фрлачите по крстот и оваа година да се борат за него. Најмногу среќа да го фати светиот крст во водите на Црн Дрим. Оваа година ја имаше стружанецот Никола Јанковски. Меѓу големиот број капачи желни да го фатат светиот крст, желбата му се остари на 31-годишниот стружанец. Чувството е како да си во сон, како да не сум во Струга. Ми се исполна животната желба, истакна среќниот фаќач. Прв пат го фаќам. Кога дете скокнав 4-5 пати, само родили капење што викаме ние во Струга. Ова е трет пат во поново време, подскокам со намера да го фатам. Лани ломна ни се, година да го фати. Многу тешко и не знам.
Присорано го среќа. Пресрекната мајка на овогодинешниот фаќач на крст, горда на својот син, изјави дека неодамна пред големиот верски празник на неговиот татко во сон му се појавил Бог и му го кажал името на овогодинешниот фаќач. Нажава радост каква е, само тие што имат скокано и фатено по крстот моје да знае. Пред два вечери маш ми викат, Роза вика се сонве в сон, го сонве в фрлањето на крстот во Дримон. И глас слушна, рече, името на тој што ќе го фатите Никола. И покрај тоа сознание, ние не му раскажавме на нашиот син за сонот, за да не му даваме сугестии и да не биде под импресии. Мислев дека може би станува збор за друг Никола, а не за нашиот, истакна пресрекната мајка. Токму вербата во Бога не за и помогнала кога на 26 години била тешко болна и храбро скокнала да се искапи на овој ден. После капењето во светените води, таа оздравела. Тимовите на Црвениот крст и Нуркачките тимови со полни раце работа. За време на фрлањето на крстот имаше над 20 интервенции. Во 15 од нив се интервенирало во вода, при што капачите се излечени поради премрзнување, а 4 интервенции биле извршени во главниот пункт на градскиот плоштад. Станува збор за исекотини, од кој една била посериозна, истакна претседател на Црвениот крст Сашо Точков. Полни раце работа за Нуркачките и на тимовите за спасување на вода при Црвениот крст. Председателот на Обштинската организација од Охрид Сашо Точков вели дека за разлика од минатите години, оваа година интервенциите од страна на спасувачите на вода и на медицинските тимови по број се зголемени, но додава дека не станува збор за посериозни интервенции. Имаше 15 интервенции, спасителните и тимовите на Нуркачи излекоа деца кои што беа по кои што скокаа по крсто на пристани. Ништето, им беше укажено на првична да беа затоплени и 4 интервенции имавме медицински овде во шаторите, една посекотина посериозна и уште 3 лица со благ хипотермичен шок. И покрај апелите да се влегува со обувки во водата и да се внимава со алкохолот, сепак дел од капачите не се придржуваат до нашите предупредувања, вели Точков. И покрај тоа, во главно овој голем ден по церемонијалниот дел помина релативно мирно, додава председателот на Црвениот крст. Денес покрај останатите активности има крводарителска акција организирана од наша страна, потенцира Точков. Таа се одвија во студентскиот дом Никола Карев. Се надевам дека ќе ја достигнеме бројката барем приближно она што е од минатата година преку 100 крводарување. Председателот на Црвениот крст вели, се надевам дека до година бројот на интервенции ќе е помала овој голем ден. Богојавление водици ќе е проследен со што поголем број гости како домашни, така и од надвор. Неколку илјади верници годинава го проследија празникот Богојавление во Одици во Охрид и покрај дождот, гости од Македонија, но и од надвор, го следеа церемонијалниот чин на осветување на водите и фрлање на светиот крст, по кој скокна околу 1000 капачи. Граѓаните велат дека оваа година организацијата за овој голем ден за Охрид е на највисоко ниво. Богојавление водици денес беше проследено неколку илјади верници и покрај дождот кој не прекина за време на фрлањето на светиот крст ке одбеше препон со гости и од Македонија и од надвор. Сите присутни со внимание го следеа церемонијалниот дел од овој ден кога се осветуваат водите, за кои се верува дека се лековити. Граѓаните за Одва телевизија велат дека се задоволни од целокупната организација. Прекрасно оваа организацијата од година до година се подобри се, нека е за многу години и срекни, нека се празниците. За многу години да поможи денешен, весели и радостни година поќе. Организација беше супер годинава. Никоја година кој годинава не било. Премно убава, премно убава, се е убава. Граѓаните после завршувањето на церемонијалниот дел полнеа вода од езерото бидејќи се верува дека оваа вода е света и лековита. И покрај студеното време и дождот присутни меѓу верниците беа и политичарите. Председателот на собранието Трајко Велјановски, министерот за одбрана Зоран Јолевски, државниот секретар Сашо Стефановски, како и пратениците Александар Николовски и Сашо Василевски. Водата што ја земаат верниците по осветувањето се смета дека има голема заштитна и прочистувачка моќ. Се верува дека може да лекува болни и има моќ да помогне за плонност и берикет, вели етнологот Оливера Мишева. Таа додава дека традицијата на фрлањето на крстот е многу долга, а луѓето денес сметаат дека ако се искапат во осветената вода, ќе бидат здрави и срекни.
Во народното верување се смета дека ноќта спроти водици се отвара небото на полноќ. Тој што ќе го дочека тоа може да се помисли желба и да му се исполни истата. Во таа ноќ сите води престануваат да течат, а по таа ноќ сите води се осветени. Вака за одвоја започнува приказната за големиот верски празник водици етнологот Оливера Мишева. Затоа овие обичаи се најмногу ориентирани кон култот на водата, вели Мишева. Таа вода што ќе ја земат верниците после светењето или после полноќ се смета дека има голема профилактичка заштитна моќ и прочистувачка моќ, значи може да лекува болни. Водата по својата природа и не е плодна, меѓутоа има моќ да помогне за плодност, за берикет. Од светата вода верниците си земаат за дома и се ја чуваат целата година, додава Мишева. На денот водици по служењето на литиите поворките ода до пристаништето каде се фрла крстот. Традицијата на фрлањето на крстот е многу долга, бележиме дека не се прекинала. Во оној период кога на некој начин било забрането јавното празнување, тогаш тоа се одвивало во рамките на црквите, во крстелниците или во некои поголеми казани каде што се фрлал крстот. Од 70-тите години наваму таа традиција почнува да станува полујавна, кога во Варош на Сараиште се фрлал крстот. Дали од некој свештено или цивилно лице, со благослов од свештениците. Овде сега луѓето и млади и стари тоа го прават за здравје, сметат дека ако се избањаат во се искапат во осветената вода, дека ќе бидат многу здрави и среќни и со таа мисла влегуваат во вода. Водици е празник кој се слави групно, а не индивидуално. Прославата од година во година е се помасовна, се збогатува, но треба да се внимава да не се одскокне од традицијата, додава Мишева. Промовиран документарен филм за водици, Сдруженијето Богавлење, преку филмот на публиката им ја доближи сликата за тоа што значи да се биде дел од организацијата на овој голем празник. Филмот е посветен на големиот православен празник водици и содржи интересни и детални описи околу фаќањето на крстот во осветените води на Охридското езеро. Како дел од многуте настани кои го одбележаа празникот Богојавление беше и проекцијата на документарниот филм за водици. Посетителите во Центарот за култура Григор Прлечев имаа можност визуелно да проследат дел од атмосферата на овој верски обичај низ годините претходно. Документарецот е посветен на одбележувањето на верскиот празник и открива многу интересни детали околу фаќањето на крстот во осветените води на Охридското езеро. Содржи снимки од 90-тите години, кога немало посебна официјална организација, концепти, смислени активности за изведбата на обичајот, се до 2003 година, кога за прв пат е формирано Сдруженијето Богојавление. Тоа беше повод Лјупчо Арнаудов и Митко Пендов да покренат иницијатива за формирање на градскиот одбор, кој врз себе ќе ја преземе целокупната организација на манифестацијата, истакнуваат од Сдруженијето. Како гости во документарецот се луѓе кои на некаков начин биле дел од официјалната приказна за Богојавление и изнесуваат сликовити сеќавања на прекрасните и незаборавни доживувања кои овој празник им ги носи на Охриѓани. По петти пат, денеска во осветените води на Охридското езеро, во рамки на празникот Богојавление водици, на Сараиште се изврши крштевање на десетина верници. Отец Лјупчо Симиджиовски, кој го изврши светиот чин, објаснува дека луѓето треба да бидат крстени, затоа што со тоа се добива вечен живот, односно спасение. Со самото свето крштение постануваме членови на Светата Православна Црква, а со миропомазанието добиваме благодет Божји, додаде Симиджиовски. Освен Охриѓани, годинава и православната вера ја примија и верници од Битола, Кичево и од Албанија. Во Стариот Завет важело обрезанието, а со доаѓањето на Господа Исуса Христа, кога се исполнува тој домострој Божји, кога доаѓа и во видливо тело Спасителот, за да ни го објави невидливиот Бог, кога потполно се јавува Света Тројца, Спасителот, наш Господ Исус Христос, се крштева во Јордан од раката на Свети Јован Крстител. Од тогаш, самото обрезание е заменето со свето крштение. И еве веќе повеќе од 2000 години за нас, христијаните, важи и спасоносно е самото крштевање. Со потопувањето во водата при самото крштевање, тоа символизира или означува да се умре за гревот.
А совадењето од водата, тоа означува да се живее за Христа и во Христа и со Христа. Чудо се случило денес во Јордан реката, каде што бил крстен Исус Христос. При осветување на водите на реката, на жезолот на патриархот Теофил, слета бел гулаб. На социјалните мрежи кружа неколку фотографии со чудесна приказна која говори за овој настан. Според верувањата за време на крштевањето на Исус на реката Јордан, над нив се отворило небото и Светиот Дух слетал во вид на гулаб, а денеска бел гулаб слетал на жезлото на патриархот Теофил која осветувал водата. Фотографија од овој настан е објавена на друштвената мрежа Facebook на профилот од Свети Нектари Егински. Според христијанската традиција Христос кога наполнал 30 години дошол на реката Јордан за да го крсти Свети Јован. Чувствувајќи дека пред него е Месијата Свети Јован, го дочекал Исус со зборовите: „Ти треба мене да ме крстиш, а ти доаѓаш јас да те крстам“, а Исус на тоа одговорил: „Остави го тоа сега, затоа што треба да ни се исполни секоја правдина“. По овие зборови Синот Божи влегол во реката Јордан. Тогаш над него се отворило небото и Свет Дух слегол на Исус во вид на гулаб. Синоќа во куќата на Уранија, средба на градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски со поранешниот евроамбасадор во Македонија Ерван Фуере. На средбата било разговарано за можностите за поголема соработка околу промоцијата на туристичките капацитети на Охрид. Како што истакна двајцата, ваквите состаноци ќе проложат и во иннина за поголема афирмација на Охрид. Промоција и маркетинг на градот Охрид и неговото културно наследство, можностите и модалитетите за инна соработка во фокусот на синокешната средба помеѓу градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски и поранешниот евроамбасадор во Македонија Ерван Фуере. Како што истакна градоначалникот Бакрачевски, на средбата со Фуере било разговарано за негова помош при промоција и маркетинг на градот Охрид на секаде низ Европа, каде што остварува контакти и има влијание. Господинот Ерван Фуере со своји совети ќе ни помага во реализацијата на голем број проекти кои што би ги остварили со финансирање од европските фондови, додава Бакрачевски. Јас како градоначалник сметам дека ни е особено неопходно и кое што мора да се фокусираме во идните неколку години, а тоа е маркетинг стратегија за развој и на туризмот, меѓутоа и поголема поддршка при афирмација на градот Охрид на светско ниво. Ерван Фуере, поранешниот евроамбасадор во Македонија, зборувајќи за фактот што природните убавини и културното наследство на Охрид биле признаени од страна на угледниот Нью Йорк Таймс и ставени на листата на светски дестинации кои треба да се посетат во годините кои доаѓаат, истакна дека му представува особено задоволство да се престојува во Охрид и да се ужива во гостопримството. Јас исто така бев многу задоволен да ги слушнам сите планови за развој што Охрид ги има во соработка со соседните регионални земји. Соработка која ќе понуди нови можности за развој. Исто така ќе ги зајакне врските и почитувањето помеѓу соседните заедници кои се суштината на меѓуграничната соработка. И Бакрачевски и Фуере потенцираа дека ваквите состаноци ќе продолжат и во иннина, затоа што се од особена важност за светска афирмација на градот Охрид. Вчера во куќата на Уранија свечено беше доделена светската награда за хуманизам. Овогодинешниот девети добитник на наградата е светски познатиот Джон Ралстон Сол, човек со високи постигнувања во светската литература и есеистика. Свечената беседа ја прочита академик Јордан Плевнеш, а наградата свечено му ја предаде градоначалникот Никола Бакрачевски. Председателот на меѓународниот ПЕН и еден од најголемите мислители на модерното време, Джон Ралстон Сол, е деветтиот добитник на престижното признание Светска награда за хуманизам, што ја доделува Охридската академија за хуманизам во духот на Свети Климентовата прва средновековна школа за хуманизам во Европа. Свечената беседа ја прочита академик Јордан Плевнеш. Влезете Джон Ралстон Сол во Охридската безвремена архива на хуманизмот, која започнува со митските основачи на Охрид Кадмос и Кремонија, и с која поминал лично Свети апостол Павле, пишувајќи безсмртната реченица: „Ако љубов немаш, ништо немаш“. Своите честитки до добитникот на наградата ни сјајни говори ги опатија и поранешните добитници. Писателката Вида Огненович од Србија и светскиот сликар академик Светлин Русев од Бугарија. Академик Катица Ќулавкова во чест на добиената награда на светскиот мислител на модерното време го представи првото издание на македонски јазик на книгата Несвесна цивилизација во авторство на Џон Ралстон Сол. Книгата е составена од пет
инспиративни предавања кои што авторот ги држи пред 20-тина години, но се емитуваат во етери. На тие емитувања се поканети исклучително значајни личности во светот како Умберто Еко. Академик Јулавкова им подари по едно издание од книгата на добитникот Џон Ралстон Сол и на градоначалникот Никола Бакрачевски. Ова се извонредно преведени 5 предавања на Џон Ралстон, кои што говорат за потребата од тоа да се сомневаме во готовите вистини, во лажниот хуманизам, во лажната демократија и да ги погледнеме нештата отнатре и да ги протолкуваме. Академик Плевнеш го најави 10-годишното доделување на Светската награда за хуманизам за следната година, кога ќе биде 1100 годишнината од смртта на Свети Климент. И во таа чест предложи да се прогласи Охрид за град на светскиот хуманизам. И имињата на сите добитници, покрај во куќата на Уранија, да се запишуваат на зидот на хуманизмот, што ќе биде единствен во светската историја и допрва треба да се одлучи на кој начин ќе биде решен. Ректорот од Бугарија Димитар Димитров за време на манифестацијата и додели признание на Охридската академија на хуманизмот. Меѓу присутните беа градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски, пратениците Александар Николовски и Сашо Василевски, еден од соосновачите на Светската награда за хуманизам Паско Кузман, гости од Словачка и од Франција, ректорот на академијата во Софија, директори на охридските институции и поранешниот амбасадор на Европската унија во Македонија Ерван Фуере и останати. Во дневникот и две вести од светот. Француските камионџи блокираат дел од патиштата во Франција. Тие бараат зголемување на платите за 100 евра месечно, 13-та плата и подобрување на нивната социјална заштита. Предизвикани неколку вережни судири во САД како последица на невремето и голом разицата по патиштата, 4 лица загинати. Делови во САД поради бурен ветар останале без електрична енергија. Во Франција блокирани се дел од патиштата. Француските камионџи блокираат дел од патиштата. Мобилизацијата на камионџиите во Франција предизвика вкупно помеѓу 600 и 700 километри застој на француските патишта, јавува дописникот на МИА од Париз. Филтрирачките барикади започнале уште синоќа во 22 часот на 50 на стратегиски места кои водат кон нафтените депоа, индустријските зони и останатите депоа. На овој чекор камионџиите се одлучиле за тоа што бараат зголемување на нивните плати за 100 евра месечно, ревалоризација на минималната работна сатница од 10 евра за најниските плати, 13-та плата и подобрување на нивната социјална заштита. Француската влада ги свати сериозно барањата на синдикатите на камионџиите и најави диалог со истите. Во САД поради невремето кое го зафати североистокот, предизвикани се неколку верижни судари, а загинати се дури четворица. Невремето и голом разицата на патиштата предизвикаа повеќе сообраќајни несреќи во кои најмалку 4 лица загинаа на североистокот на САД. Во близина на градот Филаделфија се случил верижен судар во кој учествувале помеѓу 30 и 50 возила, а едно лице загинало. Во друг верижен судар на автопат во непосредна близина загинале 2 лица, соопштила полицијата. Во судар во Конектикат една жена го загубила својот живот. Во областа Сиетел пак поради бурен ветар 10 000 луѓе останале без електрична енергија. Властите препорачуваат поголема внимателност од страна на возачите заради временските прилики кои ја зафатија оваа држава. Синоќа во НБА Лигата беа одиграни само 3 надпревари. На еден славеа домакините, а на останатите 2 подобри беа гостинските екипи. Триумфи забележа Нью Орлеанс, Оклахома и Сан Антонио. Пред да продолжиме со резултатите од НБА, едно подсетување дека нашата машка ракометна селекција по план не во од 17 часот го игра својот трет надпревар од светското првенство во Катар против репрезентацијата на Босна и Херцеговина. Скратена програма од НБА Лигата. На синокешните одиграни 3 надпревари, убедливи победи забележаа екипите на Сан Антонио и Оклахома, додека Нью Орлеанс во неизвесен надпревар оствари триумф над Торонто. Кевин Дурант ја предводеше Оклахома до втора последовна победа во НБА Лигата, откако првата звезда на овој тим постигна 21 поен, 11 скокови и 8 асистенции во триумфот над Орландо од 127-99. Кај поразените, Оладипо постигна 23 поени, а Никола Вучевиќ запиша 16 поени и 7 скокови. Сан Антонио лесно се справи со Јута, славејќи со 89-69.
Најефикасен кај Спарси со 14 поени беше Тиаго Сплитер, а 13 поени додаде Дени Грин. Единствен кој одигра нешто за Јута беше Руди Гобер со своите 13 поени, 18 скокови и 4 блокади. Кошаркарите на Нью Орлеанс Пеликанс го совладаа тимот на Торонто Репторс на гости со 93-95, со кошон на Тајрик Еванс на 1,6 секунди пред крајот. Токму Еванс беше предводникот на Пеликанс со 26 поени и по 5 скокови и асистенции. Кај Торонто Дерозан запиша 22 поени. Во дневникот на О2 минути за временската прогноза. Следува О2 Метео. Почитувани, на телевизија О2 го гледавте првиот дневник. Ве посетуваме флеш вестите се во 18 часот, а дневникот 2 во 20 часот. Пријатна вечер ви посакува екипата на телевизија О2.